Псалм 128 според православниот превод, а Псалм 129 според останатите преводи. Честопати тие ме напаѓаа уште од младоста моја, нека каже Израел. Честопати тие ме напаѓаа од младоста моја, но не ме совладаа. На плешките мои орачи ораа, долги бразди повлекуваа. Но Господ праведен ги расече јажињата на нечестивите. Нека се застрамат и нека се свртат назад сите кои го мразат Сион. Нека бидат како тревата на покрив, која се исушува пред да израсне, со која жетварот нема да ја исполни раката своја, ни прегратката своја оној што ја врзува во снопови. А минувачите да не викаат: „Благослов Господов на вас, ви благословуваме во името на Господ.“